Драги Кнаф пријатели, уште една нова епизода на нашиот веќе традиционален влог. Денеска сме на гости кај една многу интересна компанија, ДДМ Инженеринг, која што во Скопско Влае прави многу, многу визионерски објекти, целосно изведени со Кнаф системите. И денеска сакаме да поразговараме со Дејан Муртовски, менаџерот на компанијата, кој што баш сакам да го прашам во време кога се повеќе се граба кон квалитетниот стамбен простор, зошто работи со нашите системи. Ајде. Дејан, фала ти многу на приемот, многу ми е кеф денеска што сме ти гости. Честитам на оваа убава инвестиција. Менаџер на ДДМ Инженеринг веќе колку години? Па 14 години веќе постоиме. Значи, ова ни е осми и девети објект, со оглед на тоа што се работи за два објекти, значи, како мини комплекс се води комплексот City Side во Влае. Одлично. Одлична локација и многу интересен избор на материјали. Значи, освен што ги користиш нашите преградни зидови, ти правиш визионерски чекор напред кон сувомонтажен фасаден зид. Што мислиш за таа еволуција твоја и на твоите купувачи за тој голем чекор напред? Што мислат луѓето за сувата градба? Па, лично мене, тоа е она најмногу што ме мотивира да го имплементирам овој систем, бидејќи објекти во Скопје, конкретно во главниот град, има премногу, меѓутоа нешто ново, нешто интересно и нешто различно од другите ретко се нуди, а посебно нешто квалитетно. Нашата визија на нашата компанија од секогаш била да понудиме нешто ново, нешто современо, значи нови материјали, докажани, проверени, нормално со докажан соработник, пријател. Затоа се решивме да работиме со Кнаф и мислам дека не погрешивме. За сега соработката ни е одлична. Посебно е интересен дел тоа што го спомнавте со фасадниот зид, затоа што луѓето, еве, конкретно нашите купувачи, најголема дилема им е баш фасадниот зид, затоа што тоа е сепак нешто што не го виделе на други објекти, посебно вакви стамбени објекти, и најмногу прашања имаат конкретно за тој зид. Дали употребата на сувомонтажни системи ти реши некои проблеми од минатото? Па секако да, значи, еден мотив да се решиме да го промениме системот на градба е веќе оние проблеми што сме ги воочиле низ долгогодишното наше искуство со онаа традиционална градба која што сме ја користеле и ние како компанија. Значи, проблемот на мувла, проблемот на кондензација, влага, изолација, поинаку никако не сме можеле да го решиме, единствено со овие системи сега кои ги воведуваме, се надевам дека веќе трајно ќе се решат тие познати проблеми во градежништвото кои што многу компании ги имаат и веќе многу голем дел од нив посегнуваат по овие системи, баш од истата причина да го елиминираат она што го воочиле лично како проблем во нивното градење. Дали купувачите се чудат и зошто со Кнаф зид, чукаат ли сѐ уште? Чукањето на Кнаф зид е уште од нашите почетоци, значи, како ќе дојделе луѓе да гледаат стан, прво прашање им било дали зидовите се Кнаф или се цигла. Значи, ние секогаш сме кажувале дека за жал се цигла, затоа што доколку би биле Кнаф би биле уште подобри, нормално подобра звучна изолација, подобра топлинска изолација. Меѓутоа, ајде да кажам, сега беше вистинскиот момент да преминеме комплетно на овој систем, да исфрлиме циглата од употреба и да понудиме нешто стварно квалитетно и нешто ново. Дали модерниот купувач на стамбен простор повеќе прашува од оној период кога почнувавте 2007-2008 година? Последната година е, значи, тоа е доста забележително, мислам, променето. Веројатно има и ситуацијата со, нели, со целата пандемија, некако целиот свет, значи, сите луѓе се преориентираа на онлайн комуникација, нели, на тоа, на интернет информации, читање, споделување, сѐ она што ќе видат ново ги интересира, имаат кај да пребараат и некако луѓето се веќе информирани, не е дека не се, можеби онаа постара генерација на купувачи сѐ уште повеќе прашуваат, повеќе се скептици околу овој систем, меѓутоа најголемиот дел, најголемата група на купувачи се претежно млади луѓе, информирани луѓе, да кажам, ајде, голем дел се и од IT секторот, значи знаат кај може да ги соберат информациите и не им е нешто непознато, освен, пак ќе го нагласам, фасадниот зид. Значи, тој им е она најголема, да кажам, ајде, дилема, дали е тоа нешто добро или дали е нешто трајно или не е трајно, значи тука се тие дискусии. Околу другите системи веќе им се горе-долу познати. Кога збориме за сувомонтажен фасаден зид, и до мене сѐ уште стига, па дури и од колеги архитекти, скепса, меѓутоа затоа имаме инвеститори визионери како тебе, архитекти визионери како Зафир Зафиров од МА Дизајн, да ви ги презентираат убаво системите и заедно да ги искористиме. Која предност на сувомонтажниот фасаден зид беше пресудна да речете: од сега па натаму јас одам на сувомонтажен фасаден зид? Кога веќе го спомнавме проектантот, значи морам да кажам дека неколку објекти наназад, ни инсистираше, од негова страна беше, значи, ни беше кажувано да пробаме да го воведеме овој систем. Меѓутоа, ете, некако конечно сега се решивме на овој објект да почнеме со ваква градба. За сега ни оди добро, луѓето го прифаќаат, значи, делумно се запознаени со предностите кои што ги нуди, а тоа се однесува пред се на делот со термичката изолација и нормално звучната изолација. Она што е најбитно при купување на, нели, на стан. Како крајниот корисник, како вашиот купец го прифаќа овој сувомонтажен фасаден зид? Како им го објаснувате за они да речат: „Аха, тука ќе живеам, ова е мојот иден дом"? Тоа е најинтересниот дел од целата приказна, со оглед на тоа што самиот зид се состои, во најголем процент, да кажам, од зидот е материјалот изолациски. Значи, многу ни е лесно да ги убедиме со оглед на тоа што ќе им кажеме дека преградниот зид од некои 20, 21 сантиметар, скоро 16, 17 сантиметри се состои само од изолација. Значи, наспроти другиот зид, традиционалниот, кој што има 5 или 10 сантиметри, а остатокот е, нели, цигла, тука скоро целиот зид се состои од изолациски материјал, што секако е подобро него било кој друг материјал. Неколку пати подобра термичка изолација од конкурентниот. Секако, секако и, мислам, ние сме посетувале објекти градени со овој систем, секако не фасадниот, меѓутоа преградни внатрешни, да кажам, ајде, собни зидови, и евидентна е разликата меѓу зид кој што во себе содржи камена волна и зид кој што е изведен само од цигла. На крај ми останува само да ти заблагодарам на довербата што ни ја даде, значи, за што ни ги послуша сугестиите за системите, што ни дозволи да препорачаме екипи кои што квалитетно ќе го изведат ова и едноставно останува на твоите корисници на становите да уживаат во овој квалитет. Значи, ние како компанија сме презадоволни од соработката која што имаме со Кнауф, посебно со, нели, со вашите техничари, со вашите инженери, кои што секоја забелешка која што имаат од на терен, веднаш ни ја воочуваат, ни ја кажуваат, веднаш се коригира доколку има некоја грешка и нормално ни кажувате како да се подобруваме и понатака со се она што планираме да го вградуваме во објектите, а секако сме тука за се она што вие како компанија ќе го имате, нели, некоја нова иновација, некој нов материјал, секогаш сме отворени за соработка, сакаме да имплементираме нешто ново, сакаме да понудиме нешто ново и секако знаеме дека ако е од вас ќе биде нешто квалитетно. Фала ти уште еднаш, ова е покана за сите на кои што им треба потенцијално нов стан, да ги следат ДДМ, затоа што за секоја следна зграда имаат се повисок и повисок квалитет со помош на нашите материјали и системи. Фала ти уште еднаш, да се гледаме на поубави и поголеми објекти. Ве очекуваме. Чао. Чао, чао.